Подготвениот предлог на Европската комисија за воведување на механизми за суспендирање на безвизниот режим за Република Македонија предизвика загриженост во редовите на ПОДЕМ, особено поради фактот што овој предлог за прв пат се разгледува во досегашната практика на Европската унија. Членството на Република Македонија во Европската унија и НАТО е еден од врвните стратешки приоритети за државата и нејзините граѓани, при што безрезервно ја поддржуваме евроатланската интеграција на Република Македонија и се стремиме за достигнување на вредностите, идеалите и стандардите врз кои е заснована Европската унија. Од ПОДЕМ велат дека приближувањето на Македонија кон Унијата не е само усвојување на европската легислатива, нејзина примена и усогласување со пишаните европски норми, туку е потребно и да се креира менталитет кој ќе биде сличен со оној на граѓаните од Европската унија. За таа цел, ПОДЕМ, како дел од идната влада на Република Македонија, ќе се заложи за интензивни контроли на граничните премини на Република Македонија, како и превземање на потребните механизми за да се спречи злоупотребата на безвизниот режим спрема државите членки на Европската унија. ПОДЕМ апелира до сите надлежни власти да ги активираат сите расположливи средства за спречување на овој вид злоупотреба, за да не се случи повторно да ни се воведе визен режим. Во наредните денови, како дел од предизборната кампања, од ПОДЕМ најавија посета на руралните подрачја за да ги осознаат реалните проблеми на земјоделците. Во деновите од викендот ќе одржат средби со граѓаните од другите градови во Петката, Демирхисар, Крушево и Кичево.